Околу 50-ина пријави од вработени во битолските институции биле причина за денешната посета на заменик министерот за информатичко општество и администрација низ битолските средни и основни училишта, Домот за доенчиња и Заводот за здравствена заштита во Прилеп. Посетите се поттикнати од бројните пријави до мене лично, до членовите на мојот кабинет, до мојата веб страна, а се однесуваат на евидентна злоупотреба на службената положба од страна на раководни лица поставени од актуелната власт, кои што ја злоупотребуваат својата позиција за потребите на владеачката партија. Односно, вршат одредени притисоци вработените во тие институции да бидат форум на митинзи и да претставуваат базен на сигурни гласачи на ВМРО-ДПМНЕ. Пријавите пристигаат и од вработените во овие институции, и од родителите на учениците во школите, а и од самите ученици кои што секојдневно сѐ повеќе и повеќе пријавуваат до нашата веб страна. На ваквите наводи за притисоци, раководителот на Домот за доенчиња од Битола вели нема основ за обвинувања, посебно не врз база на анонимни претставки на лична страна на дополнителниот заменик министер, предочувајќи дека како јавна институција секој граѓанин преку барање може да се информира дали вработен во домот во работно време бил присутен на политички митинг. Лично јас го чувствувам притисокот во институцијата, да, бидејќи самите знаете, мислам, тоа не е тајна, дека во оваа институција имаше и промена на директор во смисла на политичка гарнитура во текот на 2016 година и сметам дека определени опструкции, определени притисоци, определено негативно лобирање меѓу вработените, па можеби, сега зборувам повторно под условна претпоставка, бидејќи не планирам да се занимавам со анонимни претставки, можеби потекнува и од таа одредена група на луѓе внатре во институцијата, кои што се обидуваат сега, непосредно пред избори, да го привлечат вниманието на граѓаните, обидувајќи се да ја девалвираат мојата личност, обидувајќи се да ме прикажат во негативно светло и сето тоа нормално како раководител поставен од страна на владеачката ВМРО-ДПМНЕ. Директорката порача дека доколку сме професионалци во работењето нема да има ниту анонимни претставки, ниту постапување по анонимки. Денешната посета на Кирацовски била последното предупредување до раководните лица да не бидат инструмент на власта, зашто ќе биле казнети согласно изборниот законик.